15 пациенти со ковид-19 се хоспитализирани во Тетовската клиничка болница. Најголемиот дел од нив се со потешка клиничка слика. Според возраста, сите се над 65 години. Бројот на амбулантските прегледи е зголемен, вели доктор Гзим Нуредини, координатор на ковид центарот. Па во моментот имаме 15 хоспитализирани пациенти. Прошла недела се зголеми, па имаме секој ден нови приеми, отпуст, мислим, се пуштат дома, така да, горе-доле, значи, има пациенти секој ден, значи, прави нови приеми, така да сега во моментот, значи, се 15. А што се однесува до амбулантски прегледи, таму е некаде околу 30, 35, зависи од пациентите кои што барат да се испитат на ковид тест или некои што имат симптоми, или некои што се на домашно лекување се обраќат на амбуланта на ковид центарот. Што се однесува до пациентите кои ни се хоспитализирани, околу 10, 12 пациенти, значи 12 пациенти ни се со потешка симптоматологија, останатите се така полесно и дај Боже да и тие што побрзо поминат оваа криза и да одат дома. Заклучно вчера во Тетово и Тетовскиот регион имало 225 активни случаи со ковид-19. Доктор Нуредини вели дека минатата недела имало благо покачување на бројките, но иако засега е стабилна состојбата, сепак граѓаните да не се опуштаат. Имавме прошла недела, значи, едно зголемување, од што е резултат најверојатно од невниманието, али како и да е, за среќа се почнува да се намалува, али изгледа и некако стои на место, немаме некое намалување рапидно да се намали, така да сѐ уште имаме број на пациенти што треба да внимаваме сѐ уште. Инаку околу 55 здравствени работници од ковид центарот и амбулантите, кои се во првите борбени редови против ковид, следните денови ќе се вакцинираат во Скопје.